Бравурозен настап и звонреден прием од публиката имаше фолклорниот ансамбл Китка и на меѓународниот етно фестивал Сите можеме заедно во град Септември. Фестивалот го организираше Сдруженијето за Горовче во партнерство со општина Септември и црковниот одбор при храмот Свети Великомаченик Харалампи под покровителство на градоначалникот на општината. Идејата на фестивалот е да се презентираат културните традиции, да се креира поширока слика за фолклорното богатство на различните земји и региони, како и да се создадат меѓународни културни партнерства. Китка имаше честа да го отвори фолклорниот појас во сите 3 фестивалски вечери со 15-минутна ефектна презентација. Наш фолклорен ансамбл Китка од Истина Република Македонија е по втор пат на овој прекрасен меѓународен фестивал. Организацијата е навистина едно повисоко ниво. Бевме и во минатата година каде што оставивме силен впечат, што и потоа организаторите не поканеа и за ова 600 издание на овој фестивал, така што еве крајот на фестивалот се среќни сме што навистина имавме прекрасни настави пред публиката овде во пријателска Бугарија, а на нашиот фестивал во Истивање ќе ни бидат драги гости ансамблот за Горовче од градот Септември, така што традицијата на пријателство помеѓу нашите два народи, бугарскиот и македонскиот фолклор и традициите на пријателство помеѓу нашите две пријателски земји ќе продолжат и понатаму. Значи Фестивалот се организира по 6-ти пат. 3 години имаше прекин, но сега е во континуитет. Секоја година имаме се повеќе учесници. Годинова фестивалот го поврзавме со 50 годишниот јубилеј и од сега ќе практикуваме да биде поврзан со годишнината од основањето на општината. Од следната година покрај балканските земји планираме фестивалот да го прошириме со учество и на фолклорни ансамбли не само од Европа, туку и од другите континенти. Фестивалот во септември започна со дефиле на учесниците од Македонија, Бугарија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Романија, Грција и Турција, која тргна од младинскиот дом кон општината. На отворањето на фестивалот настапи триото Сопрано Мозаик и танцувачката формација Елика од Пловдив, а вечерта заврши со концерт на народниот пејач Васил Валканов. На вториот ден се одржа средба меѓу одборите на Локомотив Септември и Локомотив Пловдив, детски празник, а втората фестивалска вечер заврши со учеството на балканските фолклорни ансамбли, како и концертот на Нели Рангелова, Вања и Дамјан. Во ревијалниот дел на третата фестивалска вечер настапи групата Ice Cream. Особено впечатлив беше настапот на младинскиот фолклорен фестивал во Панаѓуриште, каде Китка ги собра аплаузите од публиката. Настапот беше проследен со громогласни овации. Фестивалот беше затворен со заедничка дружба на делегациите на земјите учеснички.